Господине Коцев, решивте овде на Чардарбашин денешниот превез да го држите? Значи, ние секој ден одиме и ги бараме местата, црните точки на Штип. Еве, и денес дојдовме овде да избереме дела на оваа влада. Значи, оние од секој ден се смеат од билбордите, од скапо платените билборди, дека направиле дела. Еве ги делата на оваа влада и гледајте како живеат овие луѓе, во какви услови. И затоа ве повикавме и ви благодарам што дојдовте овде да видите дека во Штип живеат луѓе како во праисториско време. Може би овие луѓе немаат доволно образование, може би немаат доволно пари, но во секој случај заслужуваат да имаат еден пристоен живот. И затоа пред сите кажувам дека ова ќе се реши во најкус можен рок. Може да кажеш само што се случува овде на лице место, конкретно? Значи, ова е водовод, импровизиран водовод, што самите луѓе си го направиле. Ја фатиле водата, таму има еден природен извор, со ова црево ја донесуваат овде и сега гледате со другите црева ја носат по куќите. Што значи дека оваа вода не е хлорирана, не е безбедна за пиење. Они од оваа вода не само што пијат, се капат и сите потреби ги користат. Што може да се случи, гледате и самите, отворено е. Може некоја будала да дојде да стави нешто и овие луѓе каде ќе отидат?